Пристигна и последниот шести воз за возниот парк на македонски железници од проектот на владата на Република Македонија за обнова на возниот парк на македонски железници. Станува збор за инвестиција вредна 25 милиони евра. Министерот за транспорт и врски Владо Мисаевски изјави дека сега треба да се исполнат сите процедури и технички работи пошто возовите ќе бидат ставени во функција. Ќе сакам да информирам дека пристигне последниот воз, односно шестиот воз, на проектот на владата на Република Македонија обнова на возниот парк. Се разбира за македонски железници, се работи за инвестиција од 25 милиони евра и како што најавивме веќе сите возови се пристигнати во Република Македонија. Сега очекуваме да се исполнат сите оние процедури, сите потребни технички работи за да можат да се стават во употреба сите возови. Паралелно со завршување на овој процес ние ќе започнеме и со други постапки за да го обновиме целиот возен парк во железниците и веќе сме во длабоки подготовки за тоа. Тој исто така истакна дека тие, како Министерство за транспорт и врски, и во иднина ќе продолжат со инвестициите во железницата. И во Министерството се ставени дополнителни средства во износ од 360 милиони денари, директно за помагање на железниците, платите и сите трошоци кои ќе ги имаат македонски железници. Исто така сакам да информирам дека е подпишан договор за нови локомотиви во вредност од 8,7 милиони евра. Веќе тој е подпишан и очекуваме дека набрзо ќе почнат да се работат нови 4 локомотиви кои ќе значат многу за македонски железници. Паралелно се работат и железничките станици, односно повеќе железнички станици во Република Македонија на коридорот 10, кои се во завршна фаза и се очекува нивниот технички прием многу набрзо и останува само една во Гевгелија кој исто така се работи. Ние ќе продолжиме максимално со зголемување на инвестициите во железницата и исто така и во Министерството за транспорт и врски се ставени дополнителни средства од 360 милиони денари директно за помагање на железницата во однос на платите и сите оние трошоци што ќе ги има железницата. Постануваме посветени на истиот курс да помагаме максимално како влада за обнување и за нови инвестиции во македонските железници. Директорот на Македонски железници Никола Костов потенцираше дека со ова е завршен проектот за набавка на нови патнички возови и со тоа е обновен возниот парк на Македонски железници со речиси над 60%. Со поддршката и програмата на владата во текот на оваа година очекуваме овие другите за кои што кажавме дека треба да стигнат 40%, така да возниот парк во железница после 40 години ќе обновиме за 100%. Во таа насока со поддршка од владата го обновуваме и товарниот сообраќај, така да и овие нови локомотиви за кои што кажавме дека ќе стигнат во текот на односно крајот на ова година и почетокот на наредната година, мислам дека ликот на македонски железници го изменивме или пак добива еден современ, модерен лик македонски железници. Во тој контекст и онеа за кој што кажа предмалку министерот, обновата или реконструкцијата на сите железнички станици до коридорот 10 и на сите други железнички станици на во Република Македонија. Новите возови се очекува да возат на релацијата Скопје-Гевгелија, а ќе бидат пуштени во употреба следниот месец.